Од оваа година за прв пат во Штип и Македонија балетската школа Арабеска воведе часови за така наречениот беби балет, кој опфаќа дечиња од 18 месеци до 3 години. Значи, дечињата кои што се дел од беби балет групата се од 18 месеци до 3 годишна возраст, тоа ни се нашите најмали членови. Во принцип, оваа група е насочена кон развивање на моториката кај дечињата, држење на телото, правилна поставеност на телото, да учат како правилно да се движат, како да стојат. Ја подобруваме нивната координација, знаеме дека малите дечиња се справуваат со овој предизвик. Освен најмалата група, балетската школа организира часови по балет и за поголеми дечиња, како и за возрасни. Беби балетот, како што кажав, е нашата најмала група, понатаму возраста се зголемува, имаме група за почетници од 4 до 6 години, тоа се всушност две групи кои што се од 4 до 6, имаме група која што е второ ниво, дечиња кои што веќе посетувале балетска настава минатата година, сега се едно ниво напред, а исто се со возраст 4 до 6. Потоа имаме поголема група која што е од 7 до 9 години, група од 10 до 14, и да не ја заборавам нашата возрасна група за рекреативен балет за возрасни, каде што имаме членови кои што се над 18 години и до сега немале балетско искуство. До сега младите балерини имаа неколку настапи, меѓу кои и балетска претстава, а плановите се истите да се повторуваат почесто. Секогаш сме во потрага по нешто ново, кроиме планови, имавме балетска претстава во месец јуни, така што планираме да имаме настапи, нешто што ќе се случува околу Нова година, потоа нормално дека планираме нешто и за завршувањето на учебната година. Сега плановите сѐ уште не ни се дефинирани, така да како што ќе имаме некои нови случувања, така и ќе ги најавиме, ќе ги објавиме, за да ја поканиме публиката да дојде да не следи. Балетската школа Арабеска постои од 2016 година и е идеја на едукаторката Елизабет Колевска, која од мала возраст се занимава со балет, а сите оние кои сакаат да им се придружат се добредојдени.